стража, началници, добри сте. И как ви лично? Кажи. Само делот рачунаме. Да. Секако значајно е заради тоа што сакаме да им доловиме до граѓаните важноста на изградбата на оваа капитална инфраструктура која што станува вековиште и се гради насекаде по територијата на цела земја. Источниот дел на државата бил подзаборавен и затоа имаме овде една посебна офанзива. Како што рекоа и министерот и директорот, се работи еден бајпас решение комплетно од Три чешми, Крупиште, Кочани, која што бајпасира еден пат кој што за жал досега е познат и по многу човечки жртви. Тој пат останува магистрален пат, овој пат е целосен експресен пат. Како што рече директорот, верувам дека до крајот на годината, а најсигурно на пролет ќе опуштиме патот Три чешми Крупиште, а еве сме веќе на презентација на изградбата која што е почната пред месец-два на патот Крупиште Кочани. Изведувачот е Синохидро, компанија која што ги работи и автопатите, Миладиновци Свети Николе Штип и Кичево Охрид. Синохидро веројатно и полесно може да се справи со површината позната со оризови полиња, доаѓаат од Кина и верувам дека и во учеството на изградбата ќе знаат дефинитивно да ја направат структурата на самите патни инфраструктури посериозни. Се работи за исклучително важен сегмент на патната инфраструктура во Источна Македонија. Сето заедно тоа што се прави само во овој дел Пробиштип-Штип према бугарска граница, значи овде спаѓаат Кочани, Чешиново, Блешево, Зрновци, Виница, Делчево, Пекчево, Берово, целиот тој дел се некаде повеќе од 100 км патиште. Тоа е многу значајно, заради тоа што тоа представува артеријата. Да, спојка е на коридорот 10, но представува составен дел од коридорот 8, кој што отвара една сериозна поврзаност на цела држава, главниот град, западниот дел на државата, источниот дел на државата, централниот дел на државата со Република Бугарија. Зборувам пред се за економските перспективи, но и туристичките перспективи и сето она што значи поврзување на граѓаните. Овој пат е, како што рекоа, 13,75 километри, е од исклучителна важност и значење за граѓаните, но е само еден мал дел, делот на изградбата на патната инфраструктура во развојот се вкупен на источниот ни наш дел од државата. Сакам да напоменам дека владата веќе во ребалансот на буџетот предложи доста квалитетни и капитални проекти, како што е почетокот на тендерската постапка за почнување на изградба на браната Отиња во Штип, како што е изградбата на ромското мало во Кочани и да не зборувам во сите други општини за одредени проекти кои што почнуваме да ги реализираме. Значајно е тоа што некаде октомври очекуваме тендерирање на локалните патишта. 70 милиони евра е проект од Светска банка, која што финансирањето ќе биде заокружено на крајот на ноември, почетокот на декември. Наша цел е со ова извршна клаузула која што почнуваме тендерската постапка, навремено да ги завршиме јавните набавки, за да можеме на пролет буквално да имаме офанзива низ државата на локални патишта. Тоа е нешто кое што го преговараме скоро една година, ако не се лажам, или 9-10 месеци, но е исклучително значење за граѓаните. Моето очекување е дека анексот на договорот со ТАВ ќе се потпише некаде овој месец. Почната е процедурата, законските измени се направени од парламентот. Зошто го зборувам тоа? Овде имаме 35 милиони евра за канализации, за водоводи, за детски градинки, за училишта. Дополнително се преговарат 55 милиони евра за водоводи и канализации, кои што ќе се реализират целиот овој есенски период, па дури пред се најмногу идната година, почнувајќи со импакт од самата пролет. Значајно е заради тоа што така се развива економијата. Така верувам ќе ги подобриме инфраструктурните услови во државата за да може амбиентот на младите луѓе и на сите да биде попримамлив да останат дома, да создаваат дома и да креираат дома. Паралелно со тоа продолжуваме и со економските политики кои што ги развиваме. Споделувам чувство со граѓаните преку вас медиумите. Државата ни е финансиски ликвидна.
е стабилна, задолжувањата се однесуваат само за капиталните инфраструктури, за ништо друго, ниту за плати, ниту за пензии, ниту за социјални помошти. Значи развојот ќе расте во тој дел. Како зајакнуваат економските перформанси и капацитети на државата, ќе гледате се повеќе и повеќе инфраструктура широм нашата земја, која што дефинитивно отвара и доста работи на домашните фирми, како изведувачи, подизведувачи. Градежништвото движи 72 гранки дејности и поддејности на вистина и веруваме дека ќе бидеме сериозен импакт на капиталните инвестиции. Капиталните инвестиции од јавното претпријатие за државни патишта не се капитални инвестиции на буџетот. Тоа е надвор од капиталните инвестиции на буџетот, за кој што често се отвара дебата. Ние сме повеќе од задоволни од оптимумот кој што го поставивме за 2019 година, веќе е сериозно надминат тој оптимум, како што е надминат и оптимумот на изградбата на гасоводот во целата земја. Јас верувам дека тој оптимум ќе го стигнеме, па ќе го надминеме и во железниците. Овде сме само слаби, патиштата, гасификацијата се одлични, градинките се градат со одличен интензитет и другите капитални проекти во државата. Со овој комплетен пуш, така да го кажам, на комуналната инфраструктура, локалните патишта, канализациите, водоводите, училиштата, спортските сали, спортските терени, верувам дека навистина ќе имаме земја која што сите ќе се радуваме, каква што ќе ја посакуваме и ја посакувам.